Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Синоним за Систер Акт, урнебесната филмска комедија, која го освои светот во 90-тите години и се најде на листата во 100-те најсмешни филмови, е токму оваа песна со наслов Oh, happy day. Во 1969 година, песната отпеана од Едвин Хокинс стана светски хит. А кога сме кај среќата, една статистика покажува дека данците всушност се најсрекни луѓе во светот. Но не очајувајте, деновите на среќа веќе пристигнаа и во нашата земја. Од понеделник од 20 до среда до 22 овој месец ќе ја реализираме по петти пат големата продажна акција Lucky Days, кога нашите купувачи, нашите среќни купувачи ги правиме уште посреќни. За време на акцијата Lucky Days, количеството на серотонинот или хормонот на среќата ќе биде на завидно ниво. А еве и зошто. Три дена преку неверојатни попусти, и други бенефиции, нашите купувачи им го правиме целокупниот продажен асортиман на апарати за домашни широка потрошувачка финансиски уште подостапен. Преку големите попусти нашите купувачи ќе имаат можност и посакуваните артикли да ги купат одложено и до 36 рати преку нашиот Happy кредит. И тоа преку брзо и едноставно аплицирање и реализација во самите продажни места. Причина плюс, песната од Воведот за срекни денови, да си ја подпевнувате, додека квалитетно шопингувате.